Može, proба 1-2. Говорите? Може да почнеме? Може? Добро, благодариме. Почитувани представници на медиумите, добар ден и добредојдовте на пресконференцијата на Државната изборна комисија во 17:30. На сегашната пресконференција ќе ги соопштиме податоците за излазност на гласачите до 17:00. До сега до Државната изборна комисија пристигнале податоци од 79,73% од избирачките места, на кои се запишани за гласање 1.414.152 избирачи. Од овие избирачи до сега на гласање излегле вкупно 496.774, односно во проценти 35,13%. Сакам да истакнам дека доколку би го следела овој тренд на процентуална излезеност, а имајќи ги предвид дека се обработени до сега само 79,73% од избирачките места, доколку се обработени 100% од избирачките места, тоа би значело дека на гласање до сега излегле околу 600.000. Во однос на општините со највисока излезеност, Крива Паланка 57,82%, Демир Капија 52,78%, Демир Хисар 51,94%, Крушево 50,64%, понатаму Новаци 53,73%, Прилеп 50,3%, Вевчани 50,93%. Во однос на општините со најниска излезност, до сега Липково 13,55%, Желино 13,62%, Центар Жупа 12,67% и Пласница со најниска излезеност 12,04%. Секако на ниво на државата се одржуваат денеска председателските избори, но во три општини, Охрид, Ново село и Дебар, се одржуваат и предвремени избори за градоначалник на овие општини. Па така излезноста во Охрид до 17:00 е 44,74%, во Ново село 41,93% и во Дебар 36,31%. Повели. Дар, почнете ден га на име. На та пресконференц дотакум тојм јагонен е во ТУСВ, дерин ора штат мвијет, за информатата